Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ во паника не само што лаже и шири манипулации, не можејќи да ги прикрие своите виртуелни проекти за странски инвестиции и странски вработувања и секојдневните отпуштања што се случуваат во Република Македонија, продолжува со груби манипулации и конструкции да лаже пред се за мене и мојот углед и местото за кое работам. Од вчера, продолжувајќи денес, координаторот на советничката група и Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, мафтајќи со лист незаверен, без архивски печат и без никакво евидентно бројче, покажува дека сум зимал плата од 2000 евра. По самото тоа, кажувам дека, изјавувам дека тоа е груба манипулација со кое што сакаат да наштетат на мојот углед и мојата работа. Пред вас го покажувам документот, каде што е архивски заверен, каде што јасно може да се види со архивско бројче и печат означен од јавното претпријатие, колку е вистината за тоа колку се моите придонеси и придонесите на Андревски Вангел, односно помошник директорот за стратешко планирање и финансии. Ги информирам и медиумите и Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, предводени од Никола Груевски, доколку во рок од 24 часа не се извинат јавно, како што ги кажа конструкциите и манипулациите, дека ќе поднесам соодветни пријави до надлежните институции.